Над 100 наслови на најпознатите писателски имиња на македонската и светската сцена се дел од 10-тиот саем на книга што почна денеска пред Градската библиотека „Благоја Јанков Мучето”, организирана во соработка со Издавачкиот центар „Три”. Целта е приближување на книгата до читателите, велат организаторите. Пред просториите на библиотеката ќе бидат изложени околу 100 најпродавани наши изданија. Значи, исто и од македонски писатели и се што е популарно на светската сцена. Би издвоил три книги кои што се вистински хит ова лето. Најновата „Планум приказна”, која што е наменета за од 8 до 18 годишна возраст, ќе е многу барана, пред се за младите ученици. А понатаму новата книга од Елиф Шафак, „Трите ќерки на Ева”, и новиот роман од Јо Несбе, „Спасителот”. Тоа се како три книги кои што би ги издвоил, иако има и многу други кои што сите млади и постари читатели би можеле да најдат нешто за себе и за своите најблиски. Така да, ете, уште еден апел и уште една покана, да секој да најде по некоја минута време да збогати својата лична библиотека пред просториите на библиотеката. Од Градската библиотека велат дека ова е пример на светски реномирани издавачи преку саеми и попусти да ја донесат книгата до читателот. По примерот на многу реномирани светски издавачи, со цел промоција и доближување на книгата до нашите читатели низ целата држава. Издавачкиот центар „Три”, кој преку својата издавачка политика се наметнува на македонската издавачка сцена, значи дека читателите се повеќе и повеќе сакаат книги и читаат, и ние во библиотеката можеме да потврдиме дека навистина во нашата библиотека се чита. Овој пат саемот на книга може да го посетат и од околните општини и ќе можат лично да се запознаат со изданијата и секако по промотивни цени да си купат и најпопуларни изданија на македонскиот јазик. Саемските штандови ќе бидат отворени до сабота, секој ден од 7 часот наутро до 19 часот навечер.